Почитувани гледачи на Универзитетската телевизија, евене во разговор со оние за кои што најмногу и оваа телевизија е оформена, со желба да го пренесем искуството на студентите кои што заминуваат преку Еразмус програмата во други држави, на други универзитети, за да соберат искуства, но и да поминат еден семестар таму и да учат. Тоа е секако драгоцено искуство, но за него сигурно најдобро можат да зборуваат студентите. Симона Алексова е со нас, студент на четврта година на факултетот по информатика или за информатика, секогаш ги мешам за или по. Симона, во моментот си во Штип, но исто како да си во Загреб, ако не се лажам, во моментот ти трае оној Еразмус престој во Загреб. Како е во Загреб? Во Загреб е прекрасно. Исто така и дружбата со пријателите, колегите, како и професорите на факултетот. Тоа е како е све училиште во Загреб или Загребски универзитет? Да, ја студирам на факултетот за информатика. Овде во Штип, да? Во Штип, да, а во Загреб сум на велеучилиште Велика Горица. Така. Во споредба со универзитетот Гоце Делчев, колкав е тој, тоа се училиште или велеучилиште? Велеучилиштето во Велика Горица не е исто така многу големо, но за разлика од нашиот универзитет, например, имаме многу повеќе пракса. Пракса имаат. На информатика и таму имаат факултет по информатика? Да, да. Сега, интересно е да кажеш, четврта година си, дали ти е прв престој преку Еразмус програмата? Да, и на прв престој ми е и жал ми е што досега не сум го тоа повторила. Така, па да е убаво, макар што во завршна година си дојде во Штип, апсолвентската ја прославивте, предпоставувам, да, веќе. Затоа се врати во Штип, една недела сум овде само за да прославам апсолвентската вечер и повторно се враќам, да. Уште колку имаш од факултетот? Овој семестар што го завршуваш таму? Да, е последен, до, така? Да, до 10 јули ми завршува престојот во Загреб. Така, и се враќаш овде, се разбира. Колку што знам, на сите студентите кои што заминувате на Еразмус, кога се вратите, ви се признаваат предметите кои што сте ги слушале таму и поени за да полагате испити. Да, така? Немаме никаков проблем, никакви проблеми со предметите. Пред да одиме, првин се договараме овде кој предмет таму да ги слушаме и кога ќе се вратиме, се е во ред да и се признаваат. Така, значи, ориентациона Симона сака до септември да заврши со факултетот, да, така, ако да, може таков јуни. Таков е планот. Па не, до 10 јули треба да сум во Загреб, така? Па кога ќе се вратам, треба да ја спремам дипломската работа и потоа се надевам, ако се биде во најдобар ред, во септември, дека ќе дипломирам. Така, на време. Потоа, што? Па потоа, здравје, планираме магистратура. А така, значи ќе проложиш на некој начин. Да. Има магистерски на нашиот факултет? Има. Да, прекрасни се магистерските на нашиот факултет, ќе одберам некој смер, исто така ќе од одсекот за информатика. Така, ми кажа дека убаво искуство од колегите и од наставниот, стручниот кадар во Загреб. Значи ли тоа дека имаат ниво на образование слично како е нас и на наставата, предавањата, слично како на Да, наставата и предавањата се исти. Само, например, подолго траат и секој ден е резервиран за одделен предмет. Така. Го прашувам ова затоа што често пати се прави некоја компарација, дека во други држави е поинаку, кај не се поинаку, во секој случај сигурно е одлично искуство. Спомена, се мора да те прашам, бидејќи сепак Загреб како град и убав, и дружење, и колеги, како си прифатена од студентите на тој факултет? Има ли други студенти на Еразмус од кај нас од Универзитетот Гоце Делчев или од Македонија? Од Македонија нема други студенти преко Еразмус, мислам, јас не сум сретнала до сега. А исто така, преко Еразмус програмата, може би 100 студенти има од останатите европски држави. И се дружите и со тие што се од другите држави? Да, многу е позитивно тоа што, значи, се подобруваат странските јазици. Так, на кои јазици држат предавања во... Јас слушам на хрватски јазик, да. Затоа што едноставно е за разбирање, да, колку толку. Да. Да. Како дојде на идејата да се пријавиш во Еразмус програмата? Ти помогна некој од универзитетот или сама? Од кај дојде до информации? Па една моја другарка замина преко Еразмус програмата и се фалеше дека било прекрасно искуство да студираш во друга земја, да запознаеш други луѓе од друга земја. И затоа јас решив да се пријавам. Лесно е, лесна е апликацијата, се аплицира, потоа доколку те одберат, се бираат предмети и... Така, кога аплицираш, бираш каде на кој универзитет да одиш или откако ќе одберат, па потоа бираш од некој од можните универзитети? И кога аплицираш, така, бираш
каде сакаш да заминеш. Има листа на одредени да. Места каде што може да, да се замине. А потоа по, по одредена бодовна листа одлучуваат кој треба да заминат на Еразмус. Така, спомена дека многу пракса има на, на велиучилиштето во Загреб. Во кој смисол? Дали имат соработка со стопанството, бидејќи информатика и колку тој информатички сектор според тебе време тоа искусство до сега што го виде е развиен во, во Загреб, во Хрватска? Од искуството на самиот универзитет кај што да, си? За разлика од кај нас, да, на факултетот на велиучилиштето во Велика Горица има многу повеќе пракса, а исто така посетив ми една фирма, таа е најпозната фирма во Загреб, ја има и во останати две држави. И исто така и таму како просевме дел од денот. Така. Ми спомена и дека успеа да се сретнеш со професор од Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Татјана Почемска, декан на Електротехничкиот факултет и таа била во Загреб. Како беше таа среда, дали беше изненадување за тебе да сретнеш некој од нашиот универзитет? Па да, ние комуницирахме преку емејл и јас дознав дека професорката Татјана Почемска ќе дојде во Загреб. И дружбата беше прекрасна. Ние посетивме неколку предавања по предметот статистика на професорката Вукилич на Свеучилиштето во Загреб. Така. Се враќаш сега, уште колку време имаш за да бидеш до во Загреб? До 10 јули треба да бидам во Загреб. Ами да не сакаш да се вратиш после? Па да, не сакам, морам. Значи убаво во секој случај. Да. Дали успеа да, дали имаш време таму? Бидејќи дел од она што е Еразмус програма е посветен да запознаеш таа држава, културниот живот. Имаш ли време што да посетиш од културни настани во Загреб, бидејќи веројатно има многу така? Да, бидејќи Загреб е главен град на Хрватска, да, секој ден се случуваат некои настани. Јас се трудам колку можам да ги следам, бидејќи таму значи малку повеќе се учи. И има многу материјали за учење, но бев имаше недела на филм, потоа има на различни фестивали на сладки. Во секој случај, тоа го говорам затоа што многумина од студентите кои што заминуваат, кажуваат и тоа е целта, не само да се види образовниот систем, да се види инаку самата држава, значи ти си задоволен од ова што го виде во, во Загреб. Да. Е сега да се вратиме накратко на пред крајот на разговорот на самиот факултет по информатика. Дали си задоволна што си го избрала токму факултетот по информатика на Универзитетот Гоце Делчев, со оглед на тоа што го доби не само заминувањето на Еразмус програмата, и од тоа што го имаш како здобиено знаење што ќе можеш да го примениш после завршувањето на факултетот? Да, јас сум задоволна што го одбрав факултетот за информатика и што студирам на Универзитетот Гоце Делчев, бидејќи сметам дека кадарот како и програмата е прекрасна. Така. Сосем очигледно ќе биде одлична препорака за твоите колеги и колешки да се упатат и да аплицираат за Еразмус програмата. Ти благодарам. Да. Убаво си поминеш за овие денови, абсолвентската заминала, но веројатно уште малку ќе остане за уштип. И убаво уште ти е еден месец од прилика во и повеќе во Загреб. Кога ќе се вратиш, веројатно ќе донесеш фотографии, да видиме искуството, да видиме и ние делото. Да. Ти благодарам. Хвала, ви благодарам и на вас.